Почитувани добар ден, ги следите вестите на канал 8. Невработените лица од Кочани кои беа ангажирани со проектот за извршување општо корисна работа по истекот на 6-месечниот договор со општината ги добија потврдите. Стекнатото искуство треба да им помогне полесно да најдат редовно вработување. Заврши проектот за изведување општинско корисна работа што во Кочани се реализира петта година поред. Носител на активноста беше локалната самоуправа во соработка и координација со Центарот за социјална работа и Агенцијата за вработување, чие стручни служби ја спроведува постапката за аплицирање на заинтересираните лица и проверката дали ги исполнуваат потребните услови. Исто така како партнер беше вклучен и невладиниот сектор. На крајот од работниот ангажман на учесниците во проектот им беа доделени потврди за стекнатото искуство, што би требало во иднина да им помогне полесно да најдат работен ангажман. Ваквите проекти се добри и за лицата кои што имаат потреба на вистина од вакви услуги и дека ние како локална самоуправа ќе продолжиме и понатаму да одговараме на секаков повик кој ќе се однесува во овој дел каде што можеме да вклучуваме лица од нашата локална заедница кои ќе бидат спремни да помогнат на лицата на кои е потребна помош и како што реков со тоа стекнати одредени искуства кои натаму ќе помагаат во животот. Задоволство од ангажманот и од можноста да помагаат на други луѓе искажа ангажираните лица во проектот. Измината во учебна година работев како образовен асистент во основното училиште Раде Кратовче. Работев со ученик од трето одделение со телесна попреченост намален вид. Сметам дека проектот Обштинско корисна работа е една убава можност и благородна пред се да им се помогне на оние на кои најмногу им е потребна помош, поддршка и разбирање. Во изминатиот период, ангажираните лица им даваа услуги на деца од предучилишна возраст и на стари и изнемоштени лица. Им беа асистенти на лица со хендикеп, а помагаа и во Центарот за донација. Тие работеа по 20 часа неделно и добиваа месечен надоместок од 9000 денари. Проектот беше финансиран од UNDP, а поддржан од Министерството за труд и социјална политика. Продолжуваат градежните работи на патниот правец од Виница до селото Бигла. По досега завршените работи, дополнително ќе се реконструира и ќе се прошири коловозот во должина над 2 километри, меѓу селата Трсино и Трстија. Градежна механизација на јавното предпријатие Македонија Пат е ангажирана за довршување на градежните работи за проширување и асфалтирање на дел од регионалниот патен правец од Виница кон Делчевското село Бигла. Инвеститор на реконструкцијата е јавното предпријатие за државни патишта, кое првично обезбеди 52 милиони денари за асфалтирање на 4,6 километри од виничка страна. Дополнително се одобрени нови пари за трасата меѓу селата Трсино и Трстија. Во моментот се вршат земените работи. Очекуваме дека за месец до месец и пол ова траса од 2 км и 100 метри, која што е на територија на општина Виница, од село Трсино до село Трстија, ќе биде реализирана. Значи, средствата се обезбедени од страна на јавното предпријатие за државни патишта, некаде околу 16 милиони денари. Меѓутоа, ние како општина, заедно со жителите, кои што имаат овде своји ниви, се договоривме и дел од средствата ние како општина ќе ги реализираме и ќе помогнеме. По завршувањето на градежните работи од виничка страна останува да се заврши асфалтирање на околу 3,5 км од правецот на Делчево, односно меѓу селата Бигла и Трстија. Регионалниот патен правец Виница-Делчево е со вкупна должина од 14 км и тој често се користи како алтернативно сообраќено поврзување. Причина за тоа се честите забрани на магистралниот пат А3 преку Македонска Каменица, каде се случуваат одрони на карпи. Започна поднесувањето на барања за предадено кравјо, овчо и козјо млеко во преработувачки капацитети за месеците јануари, февруари, март и април 2019 година. Информираше Горан Миладинов од подрачната единица на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство Кочани. Рокот за поднесување на барањата трае до 15 јуни.
Подрачната единица на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство Кучани ги информира сточарите дека започна рокот за поднесување барања за предадено кравјо, овчо и козјо млеко во преработувачките капацитети, а ќе трае до 15 јуни. Овие барања се однесуваат за месеците јануари, февруари, март и април 2019 година. Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство, подрачна единица Кучани ги известува сточарите, производители на млеко, дека од денес отпочнавме со прием на барања за произведено и предадено кравјо, овчо и козјо млеко во преработувачки капацитети за периодот од 1 јануари 2019 година до 30 април 2019 година и крајниот рок за поднесувањето на барањата ќе биде до 15 јуни 2019 година. Сточарите, млекопроизводители со себе треба да понесат оригинални и копија од откупните белешки од преработувачките капацитети за наведениот период, односно за месеците јануари, февруари, март и април 2019 година. Исто така, сакаме да напоменеме дека висината на директните плакења за предаденото и произведено кравјо млеко во преработувачки капацитети изнесува 3,5 денари, а висината на директните плакиња за предадено и произведено овчо и козјо млеко во преработувачки капацитети изнесува 4,5 денари по литар. Значи, сакаме да ги известиме дека наредната недела треба да пристапат, бидејќи рокот за пријавување ќе биде краток. Значи, тоа е документацијата, лична карта и откупни белешки за месеците јануари, февруари, март и април 2019 година. Од подрачната единица на Министерството за земјоделство во Кучани додаваат дека сите сточари кои што ќе дојдат да поднесат барања, сосема задолжително треба да понесат лична карта и оригинал и копија од откупните белешки за наведените месеци. 30 лица со посебни потреби од дневните центри во Виница, Штип, Каменица и Делчево добиваат теоретска и практична едукација за риболовот во рамките на новиот проект на Музеот Теракота од Виница. Пред десетина години Музеот Теракота беше првата институција во општината која започна керамичка работилница и едукација на лицата со посебни потреби, па следуваани за проекти во кои овие лица континуирано учеа нови вештини. А сега за прв пат на 30 лица згрижени во дневните центри во Виница, Штип, Делчево, Каменица, рекреативно ги учат основните техники во риболовот. Учењето е директно на терен во природната убавина на Трсинско езеро. Ланската година имавме фотографирање, а ова година решивме да излеземе целосно во природа и да го видиме риболовот, да научиме нешто повеќе за него, да научиме за риболовот како бил во минатото, како луѓето ги ловеле рибите, а како сега во денешно време. Значи, веќе пред два дена започнавме со проектот во нашиот музеј, спремавме презентација за тоа како бил риболовот во минатото и научивме многу работи за нив, за него, а еве веќе два дена сме на ова прекрасна локација на нашето Трсинска брана, каде што овде имаме специјално ангажирани стручни лица риболовци кои што не обучуваат и не кажуваат како е денес риболовот, како луѓето ловат денес во овие услови. Значи имавме една мала презентација на почетокот и започнавме со риболов. Значи имаме екипи не само од нашиот дневен центар, значи и од Каменица, Делчево, Штип и Виница. Значи 4 екипи сме. Ово е и надпреварувачки карактер овој наш проект има, така да ќе следи награда за прво, второ и трето место. Значи оно што ќе фати најголема риба во тежина, значи ќе добие прво место. И 10-ти пат поред Музеот Теракота, значи секоја година поднесува проект, различни видови на проекти. Оваа година решија тоа да биде риболовот и беше прекрасно замислено, значи децата беа воодушевени од идејата, заради тоа што сите активности во природа за нас се голем благодет. Значи, вчера бевме сами од дневниот центар од Виница, додека вториот ден одлучивме на идеја на музеот и нашот да се приклучат нашите пријатели од најблиските дневни центри, значи од Каменица, Делчево и Штип. Реализиравме ликовна работилница, има организирана од музеот, значи со цртање на платно, со темперни бои. Изработивме прекрасна изложба, ќе можете да ја видите подоцна. Игри, забавни игри, имаше спремање на скара, ловевме риба и така.
Лицата од нивните центри радосно и еуфорично ја прифатија оваа иницијатива и уживаа и се радуваа на секоја уловена риба. Денеска сме овде на надпревар во риболов, во Трсино, во Трсинска брана. Ова учество ќе земеме прво место од Делчево и Магидовска каменица. Целта во реализацијата на овој проект, од кој произлазе интересна изложба за риболовот, е континуирано да се проширува социализацијата, интеграцијата, инклузијата, како и подигање на јавната свест на локалната заедница за потребите на специфичните целни групи. Одбележен патрониот празник на основното училиште Синиша Стојлов од Зрновци. Со свечена програма и положување свежо цвеќе, вработените и учениците од училиштето одбележаа 10 години јубилеј, откако училиштето го носи името на капетанот Стојлов. Со свечена програма на која настапија учениците од основното училиште Синиша Стојлов и положување цвеќе на бистата, одбележани 10 години како основното училиште во Зрновци го носи името на капетанот Синиша Стојлов. Директорот на училиштето Кире Ѓоргиев на говорот пред присутните во салата во Зрновци истакна дека основното училиште во текот на учебната година бележи бројни успеси благодарение на напорната работа на наставниците и учениците. Оваа година нашето училиште бележи 10 години јубилеј, како со гордост го носи името на капетан Синиша Стојлов, чие име и дело за секогаш ќе останат запаметени во нашата историја, историјата на македонскиот народ. А ние ќе продолжиме да го почитуваме и чествуваме. Мотото и визијата на нашето училиште ги води и наставниците, и учениците по патот на работливоста, трајните знаења и активното учество во обществениот живот. Во учебната 2018-2019 година нашите ученици зема активно учество на многу надпревари и се здобија со солидни резултати. Во изминатиот период значително се подобрија условите за настава и работа во нашите училиште, нагледноста во наставата, а исто така се посвети и големо внимание на професионалниот развој на кадарот, вклучен во воспитно-образовниот процес. Се со цел осовременување на образовниот процес и создавање подобри услови за работа како на наставниците, така и на учениците. На свечената програма настапија учениците со музички точки, рецитали и ритмички игри, како и спортски натревари. Успешно завршена уште една учебна година на јазичниот центар Амичи. На завршната приредба во Центарот за култура Били Мугри учениците ги представија сите познати бајки и ја однесоа публиката во светот на Дизни, за да ја почувствуваат магијата на прекрасните личности и приказни кои ги знаат од детството. Играа и танцуваа на специфична музика карактеристична за бајката што ја представуваат. Во светот на Дизни е насловот на завршната приредба што ја приредија одговорните, наставниците и учениците кои што го посетуваат Центарот за изучување на странски јазици Амичи по повод завршетокот на уште една учебна година. Секогаш иновативни и креативни, наставниот кадар ги подготвил учениците на тој начин што приредија вистинско уживање за кочанската јавност што се одржа во Центарот за култура Бели Мугри. Темата на завршната приредба беше патување во светот на Дизни, а учениците облечени во карактеристична облека за бајката која што ја представуваат, играа и ги представуваа бајките во вистинско светло. Во прекрасно осветлената сала и сценографија во Центарот за култура, граѓаните едноставно уживаа во изведбата на нивните дечиња и внуци, а на крајот задоволството се чувствуваше на лицата на сите ученици и родители, како и на наставниот кадар и одговорните во јазичниот центар, бидејќи успешно заврши уште една учебна година. Оваа година, традиционално, значи веќе пета година поред, организираме со дечињата завршна приредба, на која земаат учество дечиња кои посетуваат настава во јазичен центар Амичи. Оваа година задоволството беше огромно и за нас, и за дечињата, бидејќи темата што ја одбравме е The World of Disney и ги опфативме најубавите приказни и ликови кои дечињата едноставно ги обожаваат. Па секоја година бираме одредена група на дечиња, за да може, нели, секоја година да учество да земаат различни дечиња.
Големо задоволство на сите граѓани на градот Кочани, јазичен центар Амичи со задоволство ќе продолжи со оваа традиција. Инаку јазичниот центар Амичи нуди активности за деца од 3 годишна возраст па нагоре, се до студенти и возрастни лица кои сакаат да усовршат одреден јазик. Програма е за изучување на англиски, германски, шпански и француски јазик, како и интензивни курсеви и индивидуални часови. Во склоп на јазичниот центар Амичи има и забавно едукативен центар Амичи Kids, во кој што освен читањето, анализирањето и глумењето на ликови од приказните, се збогатува и вокабуларот на децата, но се учи детски и училишен бонтон. Во Амичи има и интерактивна настава со современи и креативни методи и техники на учење, професионален пристап кон клиентите, со цел да се потикне процесот на стекнување знања и способности за користење на странски јазици. Во центарот се организираат и креативни работилници, а се вршат и преведувачки услуги. Приредбата беше представена во два дена заради големиот број родители и гости кои што сакаат да ги видат децата на сцената. Амичи како јазичен центар за изучување на странски јазици со ваков ентузијазам и со уште поголем труд продолжува и во иднина. Следуваат информациите од спортот. Женскиот фудбалски клуб Кочани доби финансиска подршка од Агенцијата за млади и спорт во висина од околу 6000 евра. Тоа е дел од мерките на државата за подобрување на работата на поголем број клубови, а во насока на изнаоѓање бизнис партнери за соработка и помагање на спортот. Финансиска помош преку ваучер вреден над 380.000 денари доби женскиот фудбалски клуб Кочани преку поддршката што ја обезбеди Агенцијата за млади и спорт за националните спортски федерации. Вкупно 26 клубови во машка и женска конкуренција од целата држава влегува во конкуренција за добивање на парите што ќе ги распределува Фудбалската федерација на Македонија. Освен во фудбалот, ваучери се поделени и за екипите во други спортски дисциплини. Финансиската подршка е мерка што одамна се најавуваше, а е во насока на подобрување на работата на спортските федерации, односно нивните клубови, преку изнаоѓање партнери за соработка кои ќе ги искористат поволностите од Законот за ослободување од данок на добивка. Доделувањето на ваучерите беше во простроите на Агенцијата за млади и спорт, при што е истакнато од и во наредниот период се планира да се организира и караван низ градовите во државата, а заради мотивирање на приватните стопанственици да вложуваат пари во спортот. Мерката за поттикнување во спортот од сегашните 6 милиони ќе има тенденција да прерасне во 10 милиони евра, истакнаа од Агенцијата за млади и спорт. При тоа ќе има и посебни мерки што ќе бидат насочени кон врвните спортски клубови кои ќе имаат настапи на меѓународен план. Висината на вредноста на ваучерот што ќе го добие секој клуб била одредена со внимателно обработени податоци и направена детална анализа на потребите и состојбите во клубот. Викендов во Оризари ќе се одржи четвртиот фудбалски турнир Оризарски куп 2019, чиј организатор е Фудбалската академија Младост Тошев. Ќе учествуваат деца во 5 возрастни категории од вкупно 14 екипи од Македонија и Бугарија. На фудбалското игралиште покрај Масалница кај Оризари, в сабота и недела ќе се одржи четвртиот фудбалски турнир за деца од 10 до 14 годишна возраст, а на кој ќе учествуваат близу 1000 дечиња во 5 различни категории. Носител и организатор на турнирот е Фудбалската академија Младост Тошев, чија цел е развој и унапредување на спортот меѓу најмладите, како и јакнење на дружењето и пријателството. Според најавите од организаторот, учесници на четвртиот Оризарски куп ќе има од вкупно 14 екипи од Македонија и Бугарија, од кои дел ќе настапат во неколку возрастни категории. Со оглед на бројноста на екипите и фудбалерите, Оризарски куп прераснува во најголем фудбалски турнир во Македонија во младинските категории. Тенденција е тој да се вброи и меѓу најголемите на Балканот. Организаторот, Академијата Младост Тошев, ќе додели награди и признанија за најдобрите, при што предвидени се пехари и медали за најдобрите 3 екипи во секоја возрастна категорија, како и пехари за четвртопласираните. Дипломи и признанија ќе има и во поединечна категорија, при што ќе бидат прогласени најдобар играч и најдобар голман за генерациите фудбалери
од 2006 до 2010 година. Надпреварите започнуваат в сабота, 8 јуни, од 9 часот, а финалните средби за најдобро пласираните ќе се играат в недела, после 16 часот. Почитувани, современската прогноза ги извршуваме и овие вести на Канал 8. Ви посакуваме пријатен викенд. Довидување.